Ей. Јас сум доктор, брат, најсериозно. 700 лајкови и го ваѓам овој дис трек, значи без размислување. Поздрав, милио, јас сум Никикс, денеска, луѓе, прво поздрав до овој човек доколку слушаш и ти си поздравен, само долу коментира со хештег Никикс фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко. Иначе, гледајте, гледајте кој ретард сум, брат, јас на 20 години веќе почнувам да влегвам во пубертет, ало. Значи, почнувам во пубертет да влегвам. Значи, не можам јас сам да се разберам, ало. Денеска, луѓе, зошто сум малце посреќен од обичниве деној? Од обичниве деној, зошто сум посреќен? Денеска, луѓе, правиме дис трек на мене. Значи, јас си правам дис трек на мене. Знаете, првата епизода уште одамна ко беше као правам, леле, брат, уште со Мартинка, ало, ми е мака да ја истам, дали ме вервите? Правам песна за 10 минути, и то видео појде во тој момент, најмногу ми појде 1500, 1600 прегледи имаше. И fucking, сега реков, ајде, мора ти втора епизода, затоа што знам дека и дупло повеќе поддршка ќе имам сега. И сега денеска правиме као втор дел од тој тип, и уште одамна ставив стори као во типот на дали сакате дис трек на себе да си направам или да продолжам некоја друга песна или да продолжам старава. Повеќе беа за дис трек на Никикс, а дис трек на Никикс најдобро можам јас сам да си го направам, него некој друг да си го направи. Така, неќам некоја ми се најде в коментар да ми пиши: „Ти не си музичар, ти врска немаш.“ Ова го правам јас од забава, затоа што нормално дека јас сакам да се бавам као хоби, да речам, со музика, уште одамна, значи, уште од малин одзе сум сакал да се бавам со музика. Значи, прво што треба, еве го каналот Никикс, значи, 5400, рап беат, инструментал. Трап бит инструментал и сега ви излегви два. Ја, значи, 90% од овие сите инструментали ги имам ислушано. За прво да фатите флоу, што ви е потребно? Треба година дена, 2 години да слушате нонстоп константно музика и нонстоп само битој, да речам. Битој и музика треба нонстоп да слушате, за вас да ви влези тој, како оди таа цела работа, цел процес како оди, различни битој да слушате за да сфатите како работи цела музика. Јас оваа музика ќе ја правам за јутубери, јутуберска музика. Све е музика као музика, ама јас го правам ова повеќе на јутуберски начин, се гледаат во секоја песна као она, сега стартувам со зезање, значи од самата песна кажви дека одма се стартам со зезање, сваќаш, јас не сум музичар, па јас да почнам као типот на ја сум клинац, јас сум ова, јас сум она, и така, така. Ево, овој ми се свиѓа, добро. Значи, океј. О, не ми се свиѓа тој толку. Барате бит кој што вас ќе ви се допадне. Океј. Уклучуваме Notepad, Notepad. Notepad, Nikix diss track. Бам. Океј. Океј, океј. Значи, јас овде ја кажувам цела, буквално цела вистина. Значи, јас за мене тоа што си знам, буквално, јас ако не се знам, кој ќе се знае. И тоа ќе го кажувам денеска во песна. Океј. Океј, океј. 20, 20. Ники, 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 се, Ники, само се фолираш. Неќам други страни, само ми се комираш. Не знам што треснав, не знам што треснав овде, ала океј беше овој битов. Не, овој ич не ми се свиѓа. Океј. Овој најмногу ми се допадна. Овој овде ми се допадна. Океј. Ова сега малце звучи кринж. Значи, сите песни хитови што настанале, настанале со тоа како фристајлет луѓево. Сваќаш, на пример, некој се вози во БМВ, едно друго, и застанви некој као: „Сега се возам во БМВ-то. Имам југо дома, ама се глупирам по паркетов.“ Значи, рандом, рандом е све лупање, ама финтава е да вози цел текст. Не е битно ти што кажеш. Затоа што нашиве Македонци тој текст не го протумачвет, да речам. Например, јас да речам југо и сите знаат што е то југо. Јас да речам Старк Тони, сваќаш, луѓево нема да го знае што е то. Значи, кај нас се малце луѓево што не знае, не сака да ти го разбере текстов, туку само финтава е: „О, да, ова е јако, ова е вака, ова е тако.“ Никикс, колку се фолираш. Се мачкаш со Нутела, а не знаеш да донираш. Ова е јако. Ама не знаеш да донираш. Ова е јако, ова е јако, ова ќе скине, мислам. Океј. Еден. Никикс, колку се фолираш. Фолираш, еј, се мачкаш со Нутела, ама не знаеш да донираш. Да донираш. Овде малце отпаднав, искрено се, значи, се осеќат колку отпаднав. Океј, ова има ново. Значи, тоа треба да го вежбате нонстоп. Константно треба тоа да застанете и да го вежбате, затоа што не е толку лесна музикава, сваќаш, немој секој пејач да станет како пред се. Никикс, колку се фолираш, фолираш, еј, се мачкаш со Нутела, ама не знаеш да донираш. Донираш. О, јако, јако, искрено, ама сега јас сакам, луѓе, да напишам некој текст, да видам нешто да направам, затоа што, како што кажувам, јас не сум музичар да напишам текстов вака, одам јас да напишам 5-6 минути ова текстов на брзинка, па се слушаме, а може и некој друг бит да најдам. Така да се гледаме после. Еј. Еј. 24/7 само глупости снимаш и на женски голи се примаш. Си можел малце да се активираш, а хејт коментари као блокираш. Океј, луѓе, значи, сеа, најдов нов бит, искрено, овој ми е океј, значи, добар ми е битов. Иначе, во ово видео ќе ви покажам како сами да си ја средите песната до некаде, а до некаде не е средена, така да. Значи, слушајте го битов, значи, колку ми се свиѓа. 20, 20, 24/7 само глупости снимаш и на женски голи се примаш. Си можел малце да се активираш, а хејт коментари као блокираш. О, ова ќе скинит, ова ќе скинит, јас мислам. Значи, битов е 69 од 10, сваќа, 69 од 10 е битов. Мора јас малце да го извежбам сеа. Вака, ако сакате да го истам овој дистрек на мене, пошто ќе сум прв во Македонија што ќе си прави сам на себе дистрек, 700 лајкови и го ваѓам овој дистрек, значи без размислување. Без размислување, само цел ќе го напишам. Си можел малце да се активираш, а хејт коментари као блокираш. Еј, пукање, пукање. Иначе сеа цел текст овај шо значи? 24 само глупости снимаш. Као 24/7 само глупости снимаш, значи контентов ми е шит во последно, ама јас сум интересен. И на женски голи се примаш. Го знаем онај серијал каде што јас вас ве оценувам, да оценувам женски, и во типот беше на, као се примам на женски, сваќаш. Си можел малце да се активираш, затоа што ич не вежбам во последно, значи станав коска, значи видете ме, рака неам ич веќе нишо, коска сум. А хејт коментари као блокираш, значи никој пат не блокирам хејт коментари, ама ајде нека биди така, тоа го напишав чисто од досада. Треба јас да фатам да го испеам на микрофон, а микрофон јас добар неам, да, така ги пеам со телефон. Сите вие што мојте со телефон да пеете, зошто не? Само треба малце да направите гласот на Audacity. Така да, јас сакам да го испеам, па се гледаме на програмата што ќе ја работам оваа песна. После не знам колку време, искрено, јас го испеав што го испеав, значи, јас во Vegas сега ќе поработам малце. Тоа е тоа, јас пак ќе кажам дека не сум професионалец. Го земате ова и правите вака као синхронизација од кај почвите, значи, од кај почвите. 20, 20, значи, јас сум многу гласен, се гледат. Не ни го исчистив ништо, значи, ништо не направив. 20, 20, значи, тоа ќе го земам и овде може да оставам, така да, гледате кад, точно како го исеков. 20, 20, 24/7 само глупости снимаш и на женски голи се примаш. Си можел малце да се активираш, а хејт коментари као блокираш. Колку е јако, еј! Колку е јако, значи. Ова 20, 20 ќе оставам овде. Значи, овде ќе оставам ова 20, 20, за да влегви многу јако. 20, 20, 24/7 само глупости снимаш и на женски голи се примаш. Значи, не ќе да кажам, јас не сум професионалец, луѓе, јас врска немам од ова свет. Значи, не знам што е микс и мастер, значи, не знам ниту да о правам, а не знам, не можам да сватам ниту тој поим што е то точно микс и мастер. Така да, немојте многу да ми кажувате по коментари као Никикс ти си ова, Никикс ова. Никикс? Никикс? Значи, тоа овде го испробував, така да може и ти вака да биде. Значи, тоа овде можам вака да го направам. 20, 20, Никикс. 24/7 само глупости снимаш и на женски голи се примаш. Си можел. Значи, мене ова ме вози, тако искрено на мене. Гледајте, значи, професионални. Професионално, чекај. Ама не, мислам вака дека е појако. Искрено, со овај влез. Никикс, 20, 20, 24. Или може и ти вака едно по друго. Никикс, 24/7 само глупости снимаш и на женски голи се примаш. Си можел малце да се активираш, а хејт коментари као блокираш. Чекај. Блокираш. Значи, јако, јако, јако е. Овде имам и бек вокали, значи, овде имам бек вокали. Скр, па, па. Скр, па, па. Час збориш, бе, Никикс. И на женски голи се примаш. Значи, јас ова буквално сега сам го правам. А доколку имате вие, да речам, некој продуцент баш добар, или пријателче такво, можете да го побарате, да речам, 10 минути нишо од спец. Еј, еј. Еј, јао! Ова е изгор, брат. Глеј го сега. Јас сум доктор, брат, најсериозно. Ова значи ќе намалим. Хејт коментари као блокирај. Не знам. Јас сум, брат, за ова роден сум јас за ова. Сега искрено не знам да си се фалам јас сам. Ама гледајте го. Еј. Никикс, Никикс. 24/7 само глупости снимаш. И на женски коли се примаш. Си можел малце да се акт. Значи, тоа е тоа за денешново песниче. Лупнете 600 или 700 лајкови ако сакате ова да го истам, затоа што е fucking прејако, fucking е прејако. Колку и да не бев фокусиран на тоа да се заебавам едно друго, пак беше нешто она, океј. Лајкнете уште еднашка, сабскрајбете се, станите Никикс фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, ба, ба, ба. Никикс, Никикс. 24/7 само глупости снимаш. И на женски коли се примаш. Си можел малце да се активираш. А хејт коментари као блокираш.